Во Република Македонија оризот годинава е насејан на површина од 4500 хектари, од кои само во Кочанско го има на 3100 хектари. Поучени од минатата година, кога старите дотраени сорти на ориз не дадоа одреден квалитет и добар принос, земјоделците за сеидба употребуваа докажани сорти на ориз од новата сортна репродукција на Земјоделскиот институт во Кочани. Иако високите температури се присутни на подрачјето, сепак тие не се пречка земјоделците да се во полето, да ги косат дајамите и да ги прихрануваат површините за побраз и квалитетен род. Одгледувате подолги години ориз. Да. Која сорта годинава ја насејавте? R76. Зошто? Па još računam na старото, zato се унатред. А ние рани са сорти не може да се ожнее, па окапе и така. Дават принос, ја? Оно и подават приноси и убие прилично, но ипак зборо е за унатред, за ако остане повеќе време, ќе окапе. А вака затоа е мора чим се унатре не се допатне. Како напредува оризот тебе според ваша проценка? Па не е како порано сега. Порано беше многу подобро. Сега промени се клима и некако не е како што беше тоа време. Сепак Оризарско е познато како Оризарски крај. Да, јасно. Има вода. За вода здраве е порано. Доволно вода има, нема проблем за наводнување. Еве, која земјоделска мерка треба сега да ја преземете? Еве, гледам, носите... За прехранување, сега у класто што треба да онеде, таранат. Она со кратка вегетација, поскоро она напредне малку поарани класто. Ги окосивте ли дајамите? Да, Ги спремивте се? мора да се очисте, ако не се очисте, остане никакво. Сега само да ми кажете, низ годините минати имаше многу плевел по ризиштата. Како се справувате со овој штетник на оризовата култура? Па порорачно работеме, но ипак после кој искучија воите со воите, друго е малку, нема толку работа. Есенва очекувате добар род. Па секако за тоа работеме. Колку прилика? Па Значи, на отворено на отворено не може да се наде. Оно би требало 500 до 600 кила да унеде, па. Инаку наводнителната сезона на оризовите површини се уште трае и таа ќе заврши до средината на месец септември.